Едната тема е начинот на избор на обвинителот кој што ќе биде начело на обвинителството за борба против организиран криминал и корупција, со вклучување на собранието во таа методологија на избор. Следната тема која што исто така е прилично важна е како ќе се постапува со помошниците обвинители на господјата Катица Јанева, за кој што ние сметаме дека биле избрани со мандат и согласно нивните решенија за мирување на работен однос во матичните обвинителства би требало истите да се испочитуваат и да бидат ангажирани во обвинителствата од каде што биле регрутирани. Третата тема која што исто така е битна, принципот на хиерархија и субординација, предметите кои што во моментов имаат судски тек, а биле покренати од СЈО како овластен и надлежен тужител, би требало според почитувањето на принципот на хиерархија да одат кај државниот обвинител, а потоа тој да ги распредели во обвинителството за организиран криминал и борба против корупцијата. И имавме исто така и тема која што ќе отвориме понатаму, е изборот на прв човек на обвинителството за борба против корупцијата и организираниот криминал, да не мора да биде само одредот на јавните обвинители, туку да може и да биде поширок обсек, да опфатја, например, и професори кои што имаат долг стаж и предавале на оваа кривично-правна област.